Почитувани со граѓани, на почеток на новата година, во пресрет на големите празници Бадник и Божиќ, да се подсетиме на значењето на добрите дела. Да се подсетиме и на можностите кои ги носи секој нов почеток. Додека споделуваме радост со своите најблиски, да помислиме на се она што можеме да го направиме, за да бидеме подобри луѓе и заедно да имаме подобро утре. Божиќ е искрата на добрите дела, символ на раѓање на нова надеж. Така надежта што ја носи годината пред нас нека биде поттик да направиме добро дело и да го искористиме моментумот на новата историска можност. Во годината на големи значени одлуки да бидеме носителите на новото поглавје во историјата на македонската држава. Поглавје кое значи европска држава на рамноправни граѓани, во која има повеќе за сите. Заедно рамо до рамо со европските народи, затоа што ние припаѓаме на Европа. Ви посакувам среќни и пријатни празнични денови. Добро здравје, мир и спокој. Нека се прелее радоста во вашите домови, а историската можност нека биде нова надеж за сегашните и за идните генерации. За многу години Христос се роди.